Бројчаникот што ќе го поставиме да врти на триумфалната капија, ќе покажува како секој денар, украдени пари на граѓаните, се враќаат и ќе биде паметник за секого, дека такво зло врз граѓаните, за него се одговара. Мала, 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 група педери. Страдаа граѓаните и честните луѓе, додека криминалци и насилници од власта и нивни соработници се на слобода. Ни еден судија повеќе нема да си дозволи да осудува невини луѓе. Ни еден судија нема да смее да помисли да монтира судски процеси. Ни во сон, ни еден судија нема да помисли да работи за криминалци. Криминалците ќе бидат каде што им е местото. Пред лицето на правдата. Лицето на правдата ќе биде целосно нов, самостоен, независен, совесен, одговорен судски систем. Тоа е време кога секој ќе биде еднаков пред закон. Секој заслужува правда. И ве уверувам, ќе има контрола над власта и ќе има правда за сите во Македонија. Ќе има живот за сите во Република Македонија. Злаки, кравче моје, млекодавно, сега ќе ти раскажам една многу убава приказна за добра ноќ. Или кошмарна ноќ, сега зависи како ќе ја сватиш. Повели бе, Слаки, кошмарите се сега нормални, секаква слично со вистинските кошмари е сосема случајна, Слаки. Еве приказната, начули ги ушите, напрчи ги роговите. Си беше Слаки еднаш една мала земја, кога ја која ја вика Република Северна Волкоебина. Прво беше нормална земја, па и направија војна, па после тоа дојде режим, па хибриден режим, па сега е джамитин или демократија со недостатоци. Знаеш како ти е таа демократија? Мека диктатура, мека неолиберална диктатура. Ше му га джура, шо викаат овие комшиве од север, Србија. Сака да кажат со тоа дека земјава е со фалинки, шо би рекле, нели, старите. Во таа измислена држава Северна Волкоебина, Слаки моја, имало многу фалинки. Фалинки во глата, фалинки у мозокот. Народот имал фалинки у джебот, преполна била со фалинки. Но оваа измислена држава Слаки била многу горда на своето судство. Имала такво судство, што представувала пример во светски размер. Значи, толку убаво праведно судство имала таа северната, што просто правдата свршвала да биде задоволена во таа северната. Не ѓела во ниједна друга нели држава да биде задоволена, само во северната сакала да се задоволи. Ево, таа држава Слаки имало крадачи, криминалци, кои не лежеле затвор. Боже, пази, никако бе. Во таа држава Слаки се одело во затвор само за украдени 100 кебапи, 10 тегли ајвар, нели погрешка, нели, ако те намести судија или адвокат. Или може да те намести обвинител, не е проблем. Ама најдобра варијанта е бум-бум, трас-трас, нели, да те наместат, нели. Бум-бум, трас-трас, да те наместат за премиер, обвинител, судија, адвокат, нели? Оти во таа измислена држава од нашава приказна, замислете, шефот на специјалното обвинителство бил во затвор. Бил во затвор, Слаки! Еј, Слаки! Слаки, бе, абе, у затвор бил, бе. Еј, у затвор бил, а после у специјално обвинителство, мислам, обвинител. И фаќе црпка, бе, како може да бе? И во неа постоел така наречен зелен имунитет. Ти си пова зеленово знаеш она, нели тоа? Знаеш, знаеш ти тоа, како биде со зелена тревичка. Например, како бил тој зелен имунитет, Слаки? Законодавството на таа земја не е опфатјало членови на зелениот клуб на екологисти на таа Северна Волкоебина. И тоа е направено по урнек на американските војници кои не одговараат за сторен криминал во земјите домаќини. Туку ги опфаќа само домашното право. Нели за зелениве, овие у таа државата најверојатно е надлежно Министерството за правда на Мадагаскар. Не на таа северната, на Мадагаскар, на Сенегал, на Чад.
Tamo je sve zeleno u PM, mislim. Ova izmislena zemlja Slaki imala i ustaven sud, i ustavni sud i imala, ama oni bile nenadležni za sve što se slučiva. Nadležni, Slaki, da ti bile samo za predmetite na suprim liderot. За примање на плата и за дрвење на седници со глупости. Може да се каже дека во оваа панафриканска земја немала уставни судии, туку усрани судии. Судии кои биле толку усрани и затоа се прогласиле за ненадлежни. Надлежни биле само за потрошувачка на тоалетна хартија, за друго не биле надлежни. И кога во собранието на таа Волка Ебина бил избран некој си Талјо за председател на собрание, со дигање нели на две раце, во општ хаос, нели со подпис на необласнен пратеник Мрси Мудовски, со десетици прекршувања на деловниот и уставот, усраниот суд на оваа Волка Ебина земја се изјаснил дека тоа нема карактер на пропис и не може да биде предмет на уставна оцена. Инаку, кајни фустани уставни оценки, да ти кажам, се давале само на кучиња на изложба. Но не на нелегален избор на председател на парламентот, не, тоа е никако. Битно е како на Шарко му стои опашката. Ако е свитка на меѓунозе, усраниот суд дава оценка 5, цац, цаци б, шампион на Северна Волка Ебина. Така е кога судот суди, нели без педигре. А ова иницијатива е безпредметна, рекле од усраниот суд на ова измислена држава од нашата приказна. Па да, само платата и привилегиите се предметни, а да се дискутира за некој од зелената елита кој е узурпирал демократијата, е тоа, не пали, не е дозволено тоа. Во оваа држава се отидено во 300 мајчина. И обичен, и апелационен, и уставен, и фудбалски суди, и суди за кучиња, и судот на судбината, се е испревртено, дури и страшниот суд не функционира кај нас. Оти да функционираше, ке беше овде рај бе, Швајцарија ке беше, да функционираше страшниот суд, ама и тој и тука не работи. Се е испревртено, се наопаку, се погрешно, нема допир со правдата. Абе, кој виде лајрот? Правда, бе, Слаки, бе. Правда има само во приказните, ама не и во оваа наша приказна, Слаки. Најголема среќа за сите нас е што ова е само приказна. И земјата е од бајките. И судот е од бајките, Слаки. Само срањата останаа наши. Не гледаат здрав мозок и не прцаат кој не здрави, бе. Еј! 7 дуќи, судија, 7 дуќени, 12 коли, 12 стана, бе. Фамилијава, како да не се голтери од долно дупени, туку да како да е, да е наследство од некој крал, принцот од Монако, што знам ја. Ако се запали стан по високо четврти кат, можете одма у црква Свети Петка, пошто ни една пожарна нема да може да го изгаси. Пардон, може да ќе може со скалите на Шилегов од 2,5 милиони евра. Тоа е од милион и пол евра, колку беа тамо. Криминалот не се исплатува. Во Македонија криминалот се преплатува. И ако те фатат, има со што да платиш, нели? И да ги правиш сите будали. Шифра, мериот. Тоа ви е. Марихуаната за која ги апсат децава низ град, од која е рича и чија плантажа е дојдена, шо мислите? Изгледа од зајчеврита и уште мал милион вакви сомнежи на секој чекор за најмала ситница. Зашто? Зошто? Затоа што веќе нема доверба, бе. Сите сме во параноја, сите сме сомнителни за било што. Всушност, реален страф, да не си баш ти тој малер, страф за собствената безбедност и живот, страф од неизвестната иднина. Страф и гадење од се што се случува, поради кои младите од овде се селат у свет шо подалеку. Без пари се издржува, ама живот во мафијашка држава, тоа не се издржува, затоа и си одат младите. Верувате му на Чичо. Ако не верувате, здравје и утре има ден. Ке ви се докаже 100 пати. Тоа е.